Граѓанската иницијатива да ја спасиме Попова шапка бара итна средба со премиерот Зоран Заев околу лошата состојба во која се наоѓа Зимскиот туристички центар. Му закажаа состанок заедно со представници одговорни за туризмот оваа сабота на Шапка. Крајно време е велат сериозно да се зборува за најлошите години кои ги живее оваа зимска убавица. Доколку Заев не одговори на нивното барање, најавуваат протести и блокади на патот кон центарот. Владата детално да ги анализира условите на договорот за соизведувачите на 607-от ски лифт и да превземе одредени мерки и да се санкционира според законот за задоснување на работата од страна на изведувачот. Бараме од владата да формира комисија за надзор на одвивање на работите во Попова шапка со вклучување на представници на владата, граѓанскиот сектор, експертите на зимските спортови и стручен кадар кои се познати на проблематиката на Попова шапка. Да му се посвети идно внимание на потребите за да се надмине кризата која се повторува секоја година во Попова шапка, и тоа чистење на паркингот од снег, редовното функционирање на ски лифтовите, да се гарантира ред и мир, да се обезбеди 24 часа функционирање на амбулантата во Попова шапка. И покрај прекрасните ски терени и природа, огромниот потенцијал на Попова шапка останува неискористен. Со застарени сместувачки капацитети, проблеми со несоодветен паркинг и смет, недоволно одржување на стазите, зимскиот центар кој во минатото привлекуваше бројни туристи и врниски јачки имиња, последниве години го губи сјајот. Освен ветувања и најави за амбициозни планови, нема никаква реализација на терен од страна на надлежните. Веќе неколку години не се одржува ниту традиционалниот шарпланински куп, кој важеше за еден од најстарите меѓународни надпреварувања на Балканот.